Значи, тоа е влезено во програма уште пред да дојдам јас. Не е точно дека не се стопирани. Два од спомениците се стопирани. Тие се ставени во програмата, но оставивме доколку сакаат, бидејќи беше приватна иницијатива, доколку си ги финансираат, тогаш ќе ги исполниме. Доколку не се финансираат од приватни средства, ние како општина нема да одвоиме дополнителни или да ги потрошиме целосниот буџет. А по однос на спомениците или поточно бистите кои беа ставени на Пеце Атанасовски и втората, се извинувам, само и на Никола Бадев, тие веќе беа нарачани пред да дојдам јас, веќе беа потпишани договорите и многу поголема штетата ќе беше доколку ги прекинеме и по пеналите, отколку да се завршат и да се платат. Има ли некои останати проекти кои од претходната градоначалничка кои сега се продолжуваат? Да, има неколку проекти кои, за жал, поради административни работи, многу повеќе време требаше да се завршат документацијата за да може да се продолжат. Тоа се како што е киното во село Драчево, кое што е продолжено, и улицата Сердарот, која што беше почната, веќе е завршена, само уште техничкиот прием ни останува да се доврши. Тие се два проекти кои се на ниво на општина. Дополнително, за жал, поради повторно несовесност, дел од проектите кои биле финансирани од владата, поради непродолжување на договорите на времено, уште пред да дојдам јас како градоначалник, мора да бидат стопирани, а сега да се почнат од почеток.